И викате требало почесто пеам, а? Па ви кажам право, можда треба. Шо знам, некако то пеењето ми е како љубов да ми е некако во животот, како професија да ми, како школи да имам за, не знам, еве, така некако ми иде. И ќе ве послушам. Ќе ги продолжиме тие мемоарите. Како? Една песна јас да запеам. Па, уба шпица да ви најавам. Па-ра-ра. Шала настрана, фала ви за убаите зборови минатата емисија и фала ви што ме потсетивте на тоа колку многу хитови има уствари што можеме да ги испееме вака и да се потсетиме. И да не заборавам, фала ви што ме поправивте. Јас баги голем фейл направив минатата емисија. Кој примети, примети, кој не, сега ќе му кажи. Зедов ја почнав емисијата со „Црно тиквешко“ од Владо Јаневски, велејќи дека таа е првата песна од кај нас шо иде на Евровизија. Малце сум се збунувал. Ја загрешив малце работата, ама не е страшно. Битно човекот го погоди. Владо Јаневски беше првиот Македонец што иде на Евровизија, само што песната не беше „Црно тиквешко“, туку беше „Не зори зоро“, а таа одеше вака. Јас морам да пијам, да се опијам. Без неа да живеам, мајко, не можам. Црно, црно тиквешко. Виш, не е истата песна, ама тука се негде. И плюс истиот човек ги пее, затоа љуфнав работата. Ми се имат измешано во главата на. Како и да е, одлични хитчиња две. Ама и ние сме имале убави песни на Евровизија, немојме да речи. Е, пример, Каролинчето имаше две. Ајде пробај, замисли си за миг, едно место, едно парче земја на југ, може за тебе да биде рај. Тоа знај, од нас зависи. И многу уба порака има песната „Пат“. Значи, ова земјата што си ја имаме може да биде најубо место. А најмногу од нас зависи, не зависи од никој друг. Ама кој те прашва, бе, матули? Кој? А другата од Каролинчето одеше вака. Мојот свет се вика музика, нема вера ниту граница. Мојот свет се осум ноти, една душа балканска. Втора душа, осмата нота е првата октава повисоко, нема врска. Битно и ова песна има многу уба порака. Виш, порано песните имале убави пораки. Сега шо пораки имат песните, да ми објасни? Ќе излези некој таму по сукниче, ќе ми се растрчва, шо порака е таа? После исто така имавме Елена Ристевска со уште еден хит. Беј си ти, на, на, ни, на, на, нај, на, запеј ми, на, на, ни, на, на, нај, на. Жив доказ тоа е, ти не си за мене. Беј си ти, на, на, ни, на, на, нај, на, запеј ми, на, на, ни, на, на, нај, на. Оди, не враќај се, ти веќе не си за мене. Пара, па, пара. Така некако беа акордите. Пара, па, пара, на. Шосторе, високо, бе. Знаеш шо е јако кај оваа песна? Ко да е напишана за сите газди и менаџери во Македонија. Оти ќе речи. Оти на почеток му вика: „Те запознав ко фраер луд по хип-хоп, R&B. Што е добра музика, ти ме научи. Што се случи, кој те смени, стварно не те разбирам. Главен турбо фолкер стана ти, а јас полудувам.“ Исто како сите кафичи шо беа хип-хоп, R&B, рок, ова, она, сега се турбо фолк. 99% од кафичите во државата шо има добра музика и клубови, не само кафичи, шо има одлична музика, одлична атмосфера за секој. Сега имат само балканско, само турбо фолк. И сега ќе има газди, менаџери шо ќе речат: „Ама не пуштаме ние турбо фолк, пуштаме балканска музика, ек си ја пушта.“ Вистина, мори маре. Знаеш што значи зборот турбо? Турбо дизел, фолк на стероиди, ме сфаќаш? Или што би се рекло популарно во музиката, фолк фузија, фолк фјужн. Само што така не е интересно кога ќе го речеш. Што значи секој модерен стил што има фолк примеси, трилери, чуда и така натаму, технички спаѓа во турбо фолк. Али кој сум јас, не оти сум стручен, не имам школа завршено, кој сум јас да кажувам, така? На крајот на денот, кој ме праша, бе? Аз си пеем, оти ќе се љутат многу. О, не дај Боже, му ги гибни. Е, јавно извињавам, не е турбо фолк, то рок е, ексју и хип-хоп, не е турбо фолк. Одиме понатаму. Уствари, пред да одиме понатаму, уште еднаш да појасним. Немаме ништо против фолк музиката, против турбо фолк музиката, се е супер. Кој шо сака на душата, шо му лежи, тоа да си слуша, ич не е проблем никако. Драгов. И мене може да ме видиш в кафана вака. Муабетот е друг. Не може бе сите истата програма да имате комплет од точка до точка до точка, истото цело време. И после се чудите оти луѓе нема, освен кога има некоја сезона тие неколку месеци. И па кај да има луѓе бе, бате, на истото по истото, кај да има луѓе. Ќе ти речи неќа друго, ти не си му дал друго да видиш дали го сака. Еднаш ако му смениш, нормално дека ќе неќа. Треба да смениш по ке време малце. Да ја донесиш културата ако ја нема. Ти треба да ја носиш културата, не Петко Трајко што ќе ти речи таму. Али добро, рековме. Кој ме прашува? Е, сега одиме понатаму. А со што ако не со Во очи сега гледај ме. Не сум губитник, ти знај. Не се предавам до крај. Нема раѓање без паѓање. Отвори душа, признај ми што сме сега јас и ти. Пола мое во тебе, а пола твое спие во мене. Ајде сега гушни ме, до небо дигни ме, црно и бело е се. Една вистина и една лага, иако заедно сме. Ти бираш среќа, јас бирам тага. Ствари, обратно беше. Јас бирам среќа, ти бираш тага. Црно и бело е се. Добро и лошо ништо не ги дели. Дај сега насмевни се. Денот ме води во ноќи бели. Црно и бело е се. Имаме хитчи. Не можам да речам. Исто пример ги имаме Next Time. Пред да испеат Ѓурѓа на времето, вие помладите може не ги памтите песни. Затоа сум јас тука, ве потсетам. Тие вака му рекоа на Евровизија. Је, је, овие очи дење и ноќе би те гледале. Је, је, на овие усни насмевка чувам само за тебе. Је, је, појма немам тука текстот како беше. Је, је, но ти си од Бога најмило нешто што ќе остане. Сега ќе ми простите малце со текстоите, сум така, немам слушнато песната одамна. Скарани сме со текстоите ние пеачите, не знам дали знаете, ама обично тој што свири сајзер или гитара или нешто во бендот, тој ги памти песните, кои си свириш сам малце терсе, ама нема врска. Исто имавме одличен хит од Ѓоко Таневски, бе, човек. Без бате Ѓоко не може да помини работата. Не шо пеј корни, туку и песната партали, бе. Охридска линија таму со Пејчино да ја вези гитарата, се јас не можам толку, ме сваќаш, не смени, не сум гитарист, ја заврши. Ама зато песната ја проба. Јас ја имам силата да те преболам, да те немам и да не те гледам, и ги ширам крилата преку сите, преку сите неба. Партали е песната. Тамара Тодевска. Tell them, raise your voice and say it proudly. Show them what it means to stand up proudly. Tell them, this is me and thanks to you I'm proud, I'm proud, I'm proud. Da, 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 tell them, raise your voice and stand up proudly. Show them what it means to stand up proudly. Tell them, this is me and thanks to you I'm proud. I'm proud, I'm proud. Горд, море, горд Македонец. И нормално на крајот хитот на сите хитови. 'Cause I'm a Superman. Superman. Се шалам, се шалам, не е хит на сите хитови, не се тепајте од... Е, смеј човек песна да си испромовира. Страшна работа. И дечки, би ги наброил сите останати, ама толку е време. Се надевам нема ми замерите. Здравје Боже, следната епизода ќе направиме уште нешто. А до следната епизода, да ми сте здрави и живи, да си гледате ВТВ телевизија и се гледаме во, како му иде, во среда. Поздрав и убав ден.